Добар ден. Навикнати на секојдневна капитулација на Скопје, имаме многу отворени прашања кои што денеска ќе ги продискутираме со професорот Слободан Велевски од Факултетот за архитектура при Универзитетот Св. Кирил и Методи, Катедрата за урбанизам. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден. Растот и развојот на Скопје во трета деценија од 21. век има многу отворени прашања и многу предизвици. Но веројатно клучното со кое што ќе го отвориме разговорот е дали Скопје има урбанистичка визија. Генерално, кога се обмислува градот, архитектурата и урбанизмот генерално следат два правци. Едниот правец е оној на стратегијата, а другиот оној на идејата, односно на визијата. Стратегијата е, како да кажам, процес на правење на нештата. И таа многу често се врзува со различни плански документи, као што е генералниот план на еден град. Меѓутоа, визијата во суштината ја носи идејата. Идејата за тоа каков град сакаме да идеме. Дали сакаме да имаме град кој што е зелен, кој што ќе има 20 метри квадратни зеленило пожитал, како што Скопје имало, да речеме, пред непосредно после земјотресот во 70-те и 80-те години, или ќе имаме не толку зелен град, точно не можеме да знаеме колку, меѓутоа ја верувам дека не поише од 6-7 метри квадратни зеленило пожитал Скопје има во овој момент. И сега нели може да размислуваме за сите оние загадувања, бучави и квалитет на живење, или сакаме да имаме град на многу автомобили, на многу нови згради, на многу нови метри квадратни, многу нови жители. Генерално и визијата за еден град и стратегијата се базираат, кога станува збор за планирање на градот, се базираат на податоци. Ние, за жал, немаме попис веќе 20 години. Кај нас пописот се подразбира како една алатка за чист политички опортунизам, а не за планирање. Како да знаеме дали негде кај ни треба нова градинка, ново училиште, дали ни требаат нови паркови, или може да градиме известни згради, други инфраструктурни објекти, ако не знаеме колку луѓе сме. Така да Скопје апсолутно е град кој што имал и стратегија и визија во историјата. Во моментот имаме стратешки документи, а не сум сигурен дека имаме визија. Кога зборуваме за стратегиите, секој градоначалник за време на кампањата си има како џокер во рака, а тоа е сообраќајот во Скопје, и се изнаслушавме за трамваи, метроа, тролейбуси, сообраќајница под плоштад, сообраќајница на кејот на Вардар, и сето тоа додека се уште се возиме со автобусите на ЈСП. Дали Скопје има сообраќајна стратегија? Да, добро. Има сообраќајна стратегија, исто како што има и генерални детални планови, нели? Меѓутоа, таа, како да кажам, трома, веројатно, спора и застарена. Сообраќајот, исто како и градот, еволуира и се развива. Потребите се развиваат. Така да нешто што било, што се мислело дека е добро пред 50 години, не значи дека и сега. Нешто што се реализира избрзано, не значи дека ќе биде корисно. Да го земеме нум проширувањето на булеварот Климент Охридски. Имавме едно од најубавите шеталишта булеварски, па дури со зелен простор помеѓу коловозите, нешто што е на вистина исклучителен квалитет и што го нема во Скопје повеќе. Ние го проширивме булеварот, и сега имаме ленти кои што практично не се користат. Што значи, избрзувањето на некои идеи може да биде во смисла на сообраќај исто така проблем. Знаете како, со сообраќајниците на вистина и со се друго човек треба внимава на балансот. Повеќе улици значат повеќе автомобили. Повеќе улици во центар значат повеќе автомобили во центар. А ние имаме град кој што има проблематичен центар во сообраќајна смисла. Тоа е една работа. Друга работа е, да речеме, ползувањето на можностите кои што ги дава јавниот транспорт. И во таа смисла, оваа иницијатива сега за брз јавен транспорт, некој хибрид помеѓу автобуси и тролейбуси, нешто што е условно кажано решение за градови кои што не почнуваат од нула. Значи, градови што постојат, кои што е Скопје, со обременети со постојни проблеми, јас се надам и сум позитивен и верувам дека во многу нешто ќе го подобри градот, ќе го подобри сообраќајот во градот. Значи, нема да го реши, и тоа ќе го подобри. И сега доаѓаме до тунелот под Кала.
Да ли има потреба да се избрзува исто кога што се избрзуваше она со... Не велам дека е лошо. Меѓутоа, треба да темпираме кога го правим. И уште една многу битна работа. Сообраќајот на градот е дел од проектирањето на градот. Кај нас има една навика да за сообраќајот на градот се консултираат исклучиво инженерите сообраќајци, сообраќајните инженери. Апсолутно ја почитувам, ги почитувам знаењата кои што тие ги имаат и нивните знаења се неприкосновени. Меѓутоа, сепак, тие не го гледат, тие не може да ги видат, да ги согледаат, бидејќи не се обучени да ги согледаат просторните реперкусии на градот. Значи, едно е кога решавате сообраќај, коридор за движење на возило, а друго е како тој коридор се влие на градот околу себе. И во контекст на тоа ги доведуваме во прашање слободните површини за кои што Живко Поповски велеше дека градот ќе биде голем ако успее да ги сочува тие слободни површини и слободната површина на фабриката Треска успеа да се спаси пред пандемијава со одлука за јавен конкурс. Очекувањата за од конкурсот за фабрика Треска се, мислам, големи. Големи се и во јавноста, меѓутоа големи се и во архитектонската професија, архитектонско-урбанистичката, дискурсот на архитектурата и на урбанизмот. Јас сум позитивен по однос на конкурсот. Прво сметам дека мора да додат вакви парчиња од градот на конкурс, на јавен конкурс. Независно дали земјиштето е приватно или е државно. Пошто кај нас има една интенција, зборам во фелата, во архитектонската фела, дека приватната собственост е неприкосновена и дека собствениците на земјиштето мора да се, нивните барања мора да бидат априори задоволени. Никој не го негира, не ја негира приватната собственост, меѓутоа таа собственост значи и одговорност. Кога планирате град, најголем дел од територијата на тој град е изграден. Многу малку се слободните површини. Е сега, овие слободни површини, дали се паркови, градски шуми или некои девастирани градски површини, меѓутоа неизградени, се последните резервари на слободен простор. И сега, да, точно е дека некои од тие земјишта се во приватна собственост. Меѓутоа, таа приватна собственост и текако мора да биде внимателна, да биде внимателна како ќе се артикулира во генералниот квалитет, во дефинирање на генералниот квалитет на живењето во градот. Доколку конкурсната програма се направи согласно и барањата на собствениците на земјиштето, апсолутно не треба да се негираат тие, меѓутоа и потребите на јавниот интерес за слободни површини, особено во вака жустри делови како што е централно градско подрачје, како што е фабрика Треска, ја верувам дека конкурсот за фабрика Треска ќе стане модел. Скопје е модернистички град поради земјотресот, поради таа земјотресна обнова. Како модернистички град значи дека и она што го спомнавте од професор Поповски претходно, значи дека има генералниот концепт на модерен град, значи дека имате многу слободни површини во кои што се набоцкани зградите. Се разбира, сообраќајници и се друго што треба да има во еден град. И ова се случува во општина Центар. На 2 километри од Центар, во општина Кисела вода имаме друго отворено прашање, расадник, каде што се предвидува да никнат скоро 100 згради и каде што постоечкиот дуб е 4 пати поголем од она што го предвидува гупот за тој простор. Да. Има ли простор за ревидирање на дупот токму таму? Тоа е повторно слободна површина. Имаме проблем во квантитативна смисла. Имаме проблем што перспективно нема, овој план нема да антиципира квалитет за поширокиот контекст на градско, на градот, особено оние контакт зони кои што се наслоѓуваат на расадник. Расадник е неверојатен ресурс што го има градот, што го имаше. Кажувам, имаше во минато време, зошто? Бидејќи мислам дека тој дел расадникот, како расадник, беше големо парче зелена површина која што беше управувана од институт за земјоделство или за шум од шумарски факултет, нема дрежда да збор, може би грешам. Меѓутоа тој беше одсечен од населбата, бидејќи беше ограден физички. И тоа се случуваше се во текот на 90-тите години. Пред 15-20 години
не знам дали помни јавноста, се случи пожар таму. И кога ќе ги видите снимките од пожарот, ќе видите дека пожарот гореше само на територијата кај што има зеленило. Наеднаш немавме веќе зелена површина и тоа можеше да стане градежно земјиште. Ова се недопустливи работи. Мислам, ова е процес кој што трае 15-20 години на девастирање на одредена површина на градски простор. Мислам дека Скопје е веќе уморен како град од тој профитерски урбанизм. Тоа е тотално одсуство на еманципација и на граѓаните, и на локалните власти, и на инвеститорите, односно собствениците. Ние сите, и како граѓани, пред се како граѓани на овој град, навистина мораме да размислуваме и за интересите на групите, на, не само за личните наши интереси, него и за интересите на, поширокиот градски контекст. Во таа смисла, во расадник, да, може да се гради, меѓутоа, колку и што, мислам дека е време да се размисли. Време да се размисли пред да почне да работат багерите. Горливо прашање, Holiday Inn застана заради мораториумот. Зборувам значи за паркингот на Holiday Inn. И каква е иднината со тој простор? И тука собствениците во првичните планови беа тие кои што го имаа водичкиот збор. Епа да, во Holiday Inn, за територијата на овој паркинг пред парче недефинирано, зашто ние го дефинираме како спроти Holiday Inn, спроти ГТЦ. Во формална смисла, доколку се донесе деталниот урбанистички план за расадник, ќе го имаме истиот проблем што сега го имаме со деталниот урбанистички план кој што постои за Holiday Inn. Едноставно погрешен. Едноставно е толку максималистички, што всушност што и да се направи тамо, колку и да се реализира од тоа, ќе биде погрешно. Стварно е глупост да се тврди дека тврдењата на колеги архитекти и на генерално на општинските власти дека конкурс не се архитектонски јавен архитектонски конкурс не се прави за приватна собственост. Тоа е така ако имаме парцела. Меѓутоа, ако имаме толку важни парчиња од градскиот простор во централно градско подрече кои што се последни, бидеми на каде што може да се опростори и профитабилен, меѓутоа и социјален градски простор, тогаш апсолутно нема што тука да се дискутира. На просторот кој што гравитира околу Holiday Inn, ако направите еден круг со центар позициониран на оваа локација и радиусот 1 километар, ќе видите дека таму овој простор ги тангира, овој простор тангира 100.000 жители. И тоа што непосредно гравитираат тука. Значи 100.000 жители кои што од својот дом до овој простор се на не повеќе од 10 минути пешачење. И сега вие кажете ми ја заштитувате приватната собственост на собствениците на тоа земјиште, а приватната собственост на овие 100.000 луѓе околу нив. Како ќе функционираат тие? Кој е квалитетот што сега го имате, што ќе го немаат ако се реализира тоа? Кому треба ваков град? Ај ќе бидам кус. Може да ме обвинете дека ќе бидам вулгарен. Меѓутоа јас сам. Во моментов градот како што се гради во последниве 30-тина години или во последниве се интензивираше последниве 15 години, секако не му треба на биосветот. На пробисветите добро вираат. Благодарам многу за разговорот во име на подобро Скопје и похуман живот во него. Благодарам.